Прилеп и Куманово годинава заеднички ќе одбележат 77 годишнината од националното востание на македонскиот народ. Содржините за одбележување на 11 октомври започнаа да се реализираат од вчера, а ќе траат до 14 октомври и опфаќаат културни, општествени и спортски настани. Она што како значајно го истакна градоначалникот на Прилеп Илија Јовановски е фактот што орденот Народен херој кој Прилеп го доби во 1975 година од претседателот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија Јосип Броз Тито ќе го најде местото што го заслужува. Конечно, во општина Прилеп и во Меморијалниот музеј 11 октомври да го донесеме, да биде ставена репликата на народниот херој, орденот Народен херој за Прилеп. Мислам дека орденот што го има добиено општина Прилеп на 7 мај 1975 година од маршалот Јосип Броз Тито е гордост за нашиот град и треба да се сеќаваме и да му дадеме признание на сите оние борци што загинаа во народноослободителната борба за да го добиеме овој орден. И атрибутот што го носи Прилеп, Прилеп град херој, токму е за оваа прилика. Тој орден години, па скоро 20 години стоел во просториите на тогашната општина, сега локална самоуправа. Од 93-та него му нема трага, исчезнува од просториите на општината, што значи не знаеме дали од идеолошки причини или од материјални причини, пошто орденот бил златен. Така да ние сега презедовме една активност да направиме, да исправиме таа грешка, една активност, копија да направиме од орденот, исто така на иницијатива на градоначалникот му заблагодарувам за тоа да се направи два примерока, од кои едниот ќе биде поместен во просториите на локалната самоуправа, другиот ќе биде во поставката на нашиот, историската постава која се најдува во участокот. Се приклучуваме кон другите институции и установи кои што, мислам, во општината, но и пошироко на ниво на држава, за одбележување на овој значаен датум од македонската историја, вооруженото востание на македонскиот народ. А во намерата да се реализира и побогата и посодржајна програма, Центарот за култура ќе понуди бројни активности, тоа од различни области, за различни вкусови, тоа ќе понуди содржини од театарската уметност, од ликовната уметност и од музичката уметност. Основната идеја на фестивалот, како идејна замисла, е реактуализацијата на културното и народното наследство, односно секоја година ќе бираме по еден лик или дело од нашиот регион, за кој што сметаме дека има потреба да го реактуализираме и, користејќи современи уметнички техники и современа технологија, тие дела и настани да ги представиме како урбани херои, кои можат повторно да бидат тек од секојдневното живеење на нов урбан начин. Делегација на општината Куманово на 10 октомври ќе престојува во Прилеп, а нашата делегација во чествувањето на празникот во Куманово ќе се вклучи на 11 октомври.